Му благодарам на подпредседателот на партијата за неговото излагање, за извештајот. Отворвам простор за да подискутираме околу извештајот. Ако има некој да дополни нешто што не каза Христо, да пофали, ако има некој да искара, само така можеме да воиме напред, да кажеме убото и неубото. Све за интерес на и на доброто на македонците во Албанија и на македонската партија, македонска алијанса за европска интеграција. Кој бара збор, слободно може да се пријави без некој протокол, да каже, да поздрави или да... Побрје прашање. Или да праша нешто што сака. Добри здраве, сака имаме убо, убајна. Тручка имате, разбираме по селата. Так. Неко малцинството. Ага. Тука што е треспа мала, туминец, пусе покупане со друго. Слушай, сте чуме што сапа во Грција поради малцинството. Да признаваме пред Македонија. И се чуте кога видовте и Груевци, што горе со Андреј Папан, така се тема за грешка. Так, во право. Не, не, тела се ни. Никола, говорете. Кој смела Република Македонија Турпето. Так. Затоа Турчичка не да сатануе со не, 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 не. Конференција не убое, убое. Да не се греши. Не, не, во право. Секој да се поклати во квото, но ми луѓе работи да покажиме. Так. Фала Никола. Сме против и што што беше во квото десници што казаа за Грција, така и не случи Македонија. За Албанија. Ако чуевте. Со случај во Албанија, рекоа кај сте му земе, ќе не случи имам така. Так. Ќе се случи, така не запули. Затоа ние да се го браниме, секој што браниме сме со наше. Сме Македонија, се фален до кај наше Македонија, да не се призме. Нема да се мени име. Так. Тоа е од кај наше. Така му. Пред да одиме на одлуката на, за избор на преседател, јас кој преседател на партијата Македонска алијанса за европска интеграција имам одржано еден така говор, ќе ви го прочитам, после тоа ќе одиме на точката за представување на кандидати. Почитувани браќа и сестри, почитувани македонци, на 3 април во далечната 1991 година во село Пустец ја формираме првата организација за правата на македонците во Албанија, Друштво Преспа. На 24 март, пак 2002 година, во Тирана ја конституиравме заедницата на македонците во Албанија. Од формирањето на Македонска алијанса за европска интеграција на 30 октомври 2004 година, дури минатата 2009 година на 25 април во Тирана, го одржавме првиот конгрес на Македонска алијанса за европска интеграција. Во тоа успеавме затоа што ја победивме внатрешната криза, затоа што бевме единствени и обединети, затоа што верувавме во подобра иднина за македонците во Албанија. Заокруживме еден историски процес од формирањето на македонските друштва до нивно обединување во македонска заедница во Албанија, до историскиот ден за македонците во Република Албанија, формирање на македонска партија, македонска алијанса за европски интеграција. Со единствена цел во власта да го добиеме тоа што ни прибаѓа нам, македонците во Албанија, како наша татковнина, чија власт мораме и сакаме да ја остваруваме со граѓаните на ова земја. Впрочем, Албанија, тоа го кажуваме секогаш, колку е албанска, толку и наша македонска земја. Првиот конгрес на партијата донесе статус и програм. Одлука за формирање на регионални организации и резолуција за напредување на положбата и правата на и слободите на македонците во Република Албанија. За прв пат во историјата на Албанија на едно место во главниот град сред Тирана присуствуваа 107 од вкупно 121 делегати од Преспа, Корча, Билишта, Подградец, Тирана, Елбасан, Драч, Гора и Голобрдо, потврдувајќи го нашето единство и постоење во цела Албанија. Тоа е најголемата победа не има во цела Албанија.
Конгресот оформира 8 регионални организации на Македонската партија за регионот Гора, Голобрдо, Мала Преспа, Кукс, Тирана, Корча, Елбасан и Драч и 7 општински организации во општините Корча, Билишта, Подградец, Требишта, Мало Острени, Шиштавец и Пакишта. Конгресот го прогласи составот на 30 члена Централен комитет на партијата и во демократска атмосфера со тајно гласање се избра и председател и надзорен одбор на партијата за периодот од 2009-2013 година. Не погрешивме што ја консолидиравме партијата и давајќи нов дух за семакедонска акција во цела Албанија, донесовме одлука за учеството на македонска партија, на македонската партија Македонска алијанса за европски интеграции на парламентарните избори во Република Албанија во јуни 2009 година. Почитувани македонци, не сме мнозинство во Албанија и секогаш ќе присутна дилемата дали да коалицираме со демократска или социјалистичка партија. Едно барем мора да ни биде јасно. Ние мора да се обединиме околу едно единствено решение, независно кое во власт, демократи или социјалисти, македонците да бидат во влада. Македонците мора да бидат во регионални и општински власти. Секогаш мора да не обединува мислата да бидеме заедно. Не треба да се караме дали ќе сме со социјалистите или со демократите. Ние мора да бидеме во власт, како истото што го прават и ден денес грците во Албанија. И покрај разликата во мислењето, Централниот комитет на Македонска партија не погреши заедно после извршниот комитет, што донесе одлука за коалицирање со Демократската партија на Албанија. Жалиме за неочекуваните изборни резултати, но тоа е одговорност на сите нас. На било кои наредни локални, регионални и парламентарни избори да бидеме обединети и да гласаме само за листите на Македонска алијанса и за кандидатите на Македонска алијанса. Друга алтернатива македонците во Република Албанија засега немаат и не смеат да пропуштат. Уште помалку простор има за делби во време кога дискриминацијата на властите продолжува по сите основни, сведоци се сите. Во време кога македонското прашање го покренуваме и во областите Голобрдо и Гора, може би потврливме во Мала Преспа. Меѓутоа, го прободивме духот на македонците во Голобрдо и Гора, што е најголем успех од се друго. Создадовме партиски ограноци, речиси во цела Албанија. И веруваме дека тоа е силна база на партијата за сите наредни избори на целата територија во сите окрузи и општини. Никој не го елиминира правото на плурализам. Никој тоа не го брани во нашата партија. Напротив, разликите во мислата на правата поактивни, поинцијативни, помобилни и поодговорни. Меѓутоа, во услови кога се уште се еманципираме, кога македонските работи за многу македонци за прв пат стануваат определба без страв од последици поради репресија од власта, Македонската партија Македонска алијанса за европски интеграции мора сите да не обедини, активно да работиме на терен, македонските работи пред властите и меѓународна заедница, да ги анимираме и да бараме подобрување на условите за живот и работа на сите македонци во целата територија на Република Албанија. Да ги унапредиме воопшто положбата и правата на македонците каде и да се во целата територија на Република Албанија.